12 януари, ке се запише во историјата на Струмица, во здравствената историја на Струмица, како ден кога се отпочна со интервентна кардиологија и во Обштата болница во Струмица. На тој ден беа изведени првите две интервенции од областта на интервентната кардиологија. Беа спасени два живота, едниот млад, 71 годиште, роден. И на тој начин Струмица се вброи во центрите во Република Македонија каде што се дава оваа исклучително значајна и сложена здравствена услуга, односно се вброи во болниците каде што има интервентна кардиологија. Европските стандарди говорат дека треба да има на 200.000 жители еден ангиограф. Ова значи дека со отварањето на овој центар во Струмица за интервентна кардиологија ние го остваривме или го реализиравме највисокиот европски стандард, а тоа е да имаме ангиограф на секој 200.000 жители, имајќи предвид дека во Македонија ова е 10-ти ангиограф кој што се инсталира и се става во функција, а 11-тиот ангиограф е во процедура на инсталација. Што значи дека не само што ќе го оствариме, него и ќе го надминеме европскиот стандард за ангиографи на еден ангиограф на 200.000 жители. Исто така, сакам да напоменам дека со отварањето на овој пункт или на овој дел за интервентна кардиологија, практично се комплетираше или се заокружи проектот на владата за кардиолошка мрежа во Република Македонија, затоа што на овој начин практично се отворија сите центри кои што се предвидени со таа мрежа да бидат отворени во Република Македонија и кое што е како план или како стратегија беше во согласност со европските стандарди, односно европските барања да има еден ангиограф на 200.000 жители. Сакам да им честитам на сите доктори, на менеджментот на болницата, затоа што беа истрајни и фокусирани во реализацијата на овој исклучително значаен проект, не само за граѓаните на Струмица, туку и за сите околни општини, имајќи предвид дека оваа болница обслужува некаде околу 220.000 жители и од општина Струмица, но и од околните општини, од Радовиш, од Валандово и од сите околни општини, Ново село, село Силево и така натаму, кои што гравитираат кон оваа општа болница. Во моментот интервенциите ги врши интервентен кардиолог од Србија заедно со наш кардиолог кој што е ја привршува специјализацијата, односно до јуни треба комплетно да заврши, иако е он комплетно вклучен во интервенциите. Еден добар дел од интервенциите ги работи македонски доктор, нормално под менторство и под надзор на искусен кардиолог од Србија. Ова е исклучителен момент, препун со емоции. Добивме една епохална шанса да влеземе во болниците на многу повисоко ниво од нашата, споредено со клинички болници Штип, Тетово, Битола и клиника за кардиологија во Скопје. Мислам дека ќе го оправдаме потполно довербата, се работи за комплексен проект. Од почетокот до реализацијата не требаше временски период од околу 2 години, комплетно да ги задоволиме сите светски здравствени стандарди за да почнеме и да гарантираме сигурност на нашите пациенти. Огромна благодарност на Министерството за здравство, посебно на министерот Тодоров, што во ниеден момент не се двумеше при доделување на ваква шанса, да не кажам и одговорност. Финансиската конструкција на проектот е околу 60 милиони денари или неполн 1 милион евра, со комплетно сите содржини. Да се заблагодарам на тимот ентузијастички што треба да го носи теретот на целата работа, да знае дека во никој момент нема да ги оставиме и понатаму ќе помагаме. Да се заблагодарам на сега присутниот колега од Земун, доктор Александар Алексич, кој во најтешките моменти, клучните моменти, во последните неполни 2 месеци постојано беше со нас и морално и професионално не бодреше да издржиме на ова, да не кажам овој огромен предизвик. И се надевам дека во иднина ќе ја оправдаме довербата, се во интерес на нас и на пациентите. И да упатаме еден комплетен апел до пациентите, значи, независно од типот на апаратите и од квалитетот на лекарите, секој од пациентите треба самостојно да ни помогне во целата таа надеж и борба да направиме нешто, секој за себе да се грижи за своето здравје, бидејќи квалитетот и должината на векот секој сам си го одредува. Грижејќи се за себе, ќе ни помогнат и резултатите да бидат многу поголеми и пореални.